Целосно изгоре автобус кој превезувал припадници на АРМ. Пожарот избувнал рано утринава околу 6 часот и 10 минути, на 4 километри од Пробиштип на патот кон Кратово. Војниците се превезувале до своите работни места во касарната Илинден во Скопје. Во инцидентот не е повреден ниту еден војник. Од Министерството за одбрана се огласија со соопштение, во кое стои дека веднаш штом е почувствуван чадот, војниците го напуштиле автобусот, а во него останале само два војнички ранци. Понатаму се наведува дека автобусот бил носен на сервис во текот на викендот. Согласно договорот ги исполнувал условите кои што се побарани во тендерската документација и има потврда за исполнување на посебни техничко-експлоатациони услови. Автобусот е од марката Марбус, произведен 2007 година и го исполнува стандардот Евро 4. Припадници и стручни лица на воената полиција веднаш излегле на терен за да ги утврдат причините за пожарот. Министерството за одбрана од фирмата која го обезбедува превозот очекува да биде извршена анализа на случајот со цел да не се повтори.